Ono што го пишувам, секогаш сум размислувал како би можел да го заглавам. Мислам дека би можел да го озаглавам како потрага по идентитетот. Или, може би, потрага по некоја вистина. Во последно време се дружам со есеите на Милан Кундера, кој вели дека писателот не треба да понуди вистина, тој треба да ја открие. Така што мислам дека со сето она што сум го пишувал досега, се обидувам да откријам една вистина за тоа од каде потекнуваме, кои сме и зошто сме во овие простори кои, за жал, се уште страдаат од транзитивните потреси и во општествена, и во социјална, а најмногу во духовна смисла. Така што, со двата романи, посебно со првиот роман, се обидував да заграбам нешто од она што значи иднина, со еден дистописки предзнак, со едно согледување на логика од нештата кои влегуваат во провалија, а со вториот роман се обидував да влезам во сондите на една уметност со која се занимав скоро 3 децении. Значи, се обидов да пишувам нешто за театарот, за она колку таа уметност како синтетичка, како хибридна уметност станува жртва на клиентелизмот и на она што значи несреќен транзитивен процес. Првата линија е потрага по самоспознавањето. Втората линија е согледба на општествената и социјална припадност, а третата линија е она што пред малку кажав, идентитетската определба. Јас сметам дека писателот треба да биде ангажиран. Значи, досега имам 5 поетски збирки во кои се обидував некако да влезам во тој ангажман, имајќи го предвид една хуманистичка нитка која е многу важна. Јас се занимавам и со издаваштво и со преведување, така што, сакал или не, имам инфлуенција од различни места, од различни автори, од различни начини на мислење, од различни аспекти. Така што, она со што веројатно и понатаму би се занимавал е самосвеста на човекот во едно време кое се обидува многу повеќе да ја изгради минатото, отколку да погледне кон иднината. Театарот е, како што пред малку кажав, синтетичка уметност која има најголемо влијание. Во оној момент кога сакате да се занимавате со уметноста, имате 17 или 18 години, ако ве заграби театарот, ве заграбил добро. Книжевноста е нешто што било една потајна љубов која имав и во оние денови кога студирав, кога бескрајно многу читав драми. И сето тоа се рефлектира на оно што сега го правам. Јас од сето она што го преведувам, голем процент се драми. Сето она што го издавам, голем процент се драми. Така да, сето тоа не би рекол дека е синтеза, но би рекол дека е една вид на симбиоза, која на најразлични моменти, во најразлични инспиративни магми повлекува. Сега, колку од сето тоа ќе направиме достојна уметност и колку ќе се обидеме да префрлиме порака која ќе ја читаат или ќе ја играат или ќе ја гледаат, оние кому е наменета таа уметност, тоа е сепак прашање на време. Овде морам да кажам дека се занимавам со уште еден роман кој сигурен сум дека оваа година ќе излезе со оглед на тоа што се работи веќе го работам подолго време. Тоа е една за мене би рекол една приказна која покрива 100 години и покрива едно минато кое циклично се менува во сегашноста, а повлекува и нишки во иднината. Така што и тука има и театар, тука има и можда малку и сликарство и така натаму. Мислам дека уметноста е, колку и да звучи излитено, е touch of God. Е нешто што
повлекува како ангажман. За мене ангажманот значи порака. Моето искуство во Тирана беше прекрасно. Зошто? Заради тоа што мислам дека форматот на резиденција е еден вид на една благотворна институција на она што секој писател го прави и го правел во минатото, тогаш кога немало резиденции. Резиденцијата е детектирање на интересни писатели, на интересни теми и интересни книжевни продукти. Многу писатели во минатото заминувале некаде, се одвојувале од секојдневието, се одвојувале од сето она што значи тривијалност, тоа мора да се живее за да се посветат на своите дела. Резиденциите се благотворно институционализирање, како што пред малку реков, на она што значи посветување на инспирацијата, на истражувањето и на книжевноста надвор од се она што значи секојдневие.